Со цел да се стави крај на меѓуврсничкото насилство и да се спречат нови случаи меѓу учениците, денеска во Штип започна циклус на обуки за образовниот кадар. Експерти од повеќе области ќе работат на зајакнување на капацитетите за препознавање и справување со оваа појава. Активностите ќе ги опфатат сите основни и средни училишта во општината. Обуките ќе се извршат во сите образовни институции на територија на општина Штип. Ова е еден чекор во насока на заедничко делување за да се исправиме заедно кон овој предизвик кој што е сѐ поголем во денешно време и сѐ поприсутен. Целта е преку овие обуки да бидат вклучени сите чинители, стручните служби, училиштата, професорите, родителите, сите чинители, локалната самоуправа, институциите кои се надлежни за рана превенција, делување, спречување на оваа појава која ни се случува пред сѐ во образовните институции. Имаме обврска како локална самоуправа да создадеме средина во секое училиште која ќе биде основа за развој на секој ученик. Насилството повеќе не се случува само во училишните ходници, туку сѐ почесто и зад екраните на мобилните телефони. Специјалистите велат дека сајбер насилството е проблем кој бара навремено препознавање и реакција од наставниците и родителите. Она што е специфично, што во последно време нас ни се случува, тоа е сајбер насилството или насилство преку дигиталните медиуми, бидејќи ние во 21-виот век е век на дигитални медиуми. Секое денеска дете уште од предучилишна возраст знае да работи со паметните телефони. И не случајно, затоа велам да се препознае, затоа што младите и комуницираат. Ние имаме преку 300 нови начини на комуникација кои што ќе ги колешката која што е специјалист за сајбер безбедност и сајбер насилство, токму ќе им укаже и на стручни соработници, и на наставниците како да видат. Современите предизвици во образованието бараат постојана надградба на знаењата на наставниот кадар, потенцираше и директорката на Штипската гимназија Весна Ристова. Обуките, вели, треба да помогнат наставниците полесно да ги препознаат и спречат појавите на меѓуврсничкото насилство. Гимназијата е отворена, е едно отворено училиште, динамично училиште во кое што се следат сите процеси, затоа што има многу промени настанати наназад, гледајќи во годините и денес, и во однос на учениците, и во однос на родителите и наставниот кадар. Несомнено се потребни вакви обуки, затоа што наставниците иницијалното образование секако го добиваат преку студиските програми, меѓутоа овие обуки и надградувања и јакнење на капацитетот на наставниците да го препознаат, да го превенираат и да го детектираат и да го, значи, и да го решат проблемот кој што се појавува. Инаку, обуките ќе продолжат и во останатите основни и средни училишта во Штип, со цел навремено препознавање и спречување на меѓуврсничкото насилство. Надлежните очекуваат преку заедничка работа на училиштата, родителите и институциите да се создаде побезбедна средина за сите ученици.